Plaši se da ljubiš bližnji, spremi se, moj čeda, s tevo ljubov rodeni. Sine moj, ja statko, nebesen sum tvoj. Sine moj, ja statko, nebesen sum tvoj. Da čekoriš vo ljubov ta, da ljubiš kako Isusa, da prostuvaš i ne osuduvaš. Sine moj, ja statko, nebesen sum tvoj. Sine moj, ja statko, nebesen sum tvoj. Krv ta tvoja se proleja na krstot, zavet ostavi, obleči se. Ne znat, ne razbirat, od temnina odat. Site zemni osnovi, kje se raznižat. Sinovi, na se višni od, kje umrete kako luge. Ке пагјате, како секој кнез, Исус ке суди на сите. Се, што ми треба, е твоја та преградка. Прости ми, Отче, грешев пред тебе и пред небото. Се, што ми треба, е твоја та преградка. Прости ми, Отче, грешев пред тебе и пред небото. Татко мој, во името на Исус, те молам за слово со власт и сила. Секој збор што ќе биде изговорен да биде во сила, да биде твоето живо слово. Не јас да зборувам, зборувај ти низ мене. Не јас како што сакам, ти како што сакаш, ти предавам се што имам. Денеска зборуваме Лука 4 глава, послание, односно Евангелие на апостол Лука. Од 4 глава водиме кон крајот и слезе во Капернаум, во градот Галилејски, и ги поучуваше во саботните вечери. Исус Христос, нашиот Господ и Спасител, испратен од Отецот Небесен, Божја помош, Исус Христос помазаник, и се чудеа на неговата наука, зашто неговото слово беше силно. Зашто неговото слово, зашто? Затоа што неговото слово беше силно. Значи, силно слово, живо слово. Исус е словото. Ако останете во моите слова, ќе бидете на вистина мои ученици. Да го примиш Исус во срцето, да го примиш словото. Со живи слова напишани во срцето. Ние зборуваме за живи слова, за живот во Исус. Во синагогата имаше еден човек, обземен од дух и нечист демон. Обземен од дух, пазете категорија, и нечист демон. И тој извика со силен глас: Еј, што сакаш од нас ти, Исусе од Назарет? Си дошол ли да не погубиш? Те знам кој си, ти си светец Божји. А Исус му заповеда говорејки: молкни и излези од него. Па откако го кутна насреде, духот зол излезе од него и ништо лошо не му направи.
Знаете, кога сте само традиционален верник, не разбирате за овој духовен свет, значи човек обземен со дух и нечист демон. Среќаваме во практиката како Исус не води разни состојби. Утврдуваме дека епилепсијата е демонска, бидејќи луѓе што сме се молеле за нив кажува дека се тоа демонски напади. Сите психички, како ги нарекуваат медицината, на психијатрија што ги третира со апчиња се демонски. И вие ако не го разбирате тоа, ете, наинтересно е што демоните разговараат со Исус. Па им вели Исусе, што сакаш ти од нас, тие го знаат. И на едно место кога исцелуваат луѓе кои немаат сила, демоните им викаат, кои сте вие, Исус го знаеме. И имавме еден случај, една молитвена терапија, ме поканија, ме повика да помогнам. Имаше еден силен човек, кој ќе дојдеше демонот во него, 10 души не може да го држат. Рекоа, тихо дојди да помогнеш. Предходно служев на една црква. Долго време бев на тие молитвени терапии. Знаете, човекот беше навистина силен. Карпа, и кој ќе добиеше сила од демоните, тешко беше да се држи. Дојдов само до увод и му рекоа, да не си писнал во името на Иисус, да не си мрднал. И се вздрви. Тој ме праша што му направи. Ништо не му направи. Значи, неговото слово беше силно, ако му дозволите на Исус да живе во вашето срце. Сите ги обзеде, значи, откако го кутна насреде, духот зол излезе од него и ништо лошо не му направи. Во однос на Исус, тој го прави тоа за слава Божја. Во вашиот однос, ако вие веќе влезете во тој систем, му го предадете животот на Исус, треба да се исполни законот на љубовта, или по Божја волја, или Божја слава. Никој никога не може да исцели, освен Исус, освен Исусовата љубов, освен ако го примите Исуса. Сите ги обзеде страв, продолжуваме. Четврта глава, Лука, 36 стих, па си зборуваа меѓу себе. Каков ли е тој збор? Зборува за Словото. Зошто со власт и сила, Слово со власт и сила, им заповеда на нечистите духови ти излегуваат во името на Исус надвор се што не е од Бог. Татко мој, оган од небесата изгори се што не е од Бог. Во секој од вас ако речете Исусе, прости ми, се покајувам, те сакам и простувам на сите и никого не осудувам, и ја прифаќам твојата волја во мојот живот. Амин. Па се разнесе глас за него. Глас се разнесе и по околните места. Штом влезе од синагогата, штом излезе од синагогата, влезе во куќата. Која е куќата, која е синагогата? Интересно. Во куќата Симонова, пазете сега. Синагогата мисла дека е црквата и влегува во куќата. Во која куќа? Пазете. А тештата во Исусовата. Каде што оди Исус, таму е куќата. Каде што сте вие во Исус, таму е Исус. Каде сум јас, таму и мојот слуга. Пишано е. Татко мој, зборувај низ мене, те сакам, Исусе. Што ми излезе од синагогата, влезе во куќата Симонова. Симоне, синко, да го избереш Исус и да се спасиш. Да речеш, прости ми, татко, не знаев што правам. Го повикувам Исус во моето срце. Сакам да бидам син Божи. Сакам да бидам љубов како тебе, Исусе. А тештата на Симон имаше силна треска. Се молам за тештата на Симон. И го помолија за неа. И откако застана над неа, тој ја прекори треската и рече, излези во името на Исус. И таа ја остави треската, жената веднаш стана и им служеше. Амин, те сакаме Господ Исусе Христе, но не можете вие да го правите тоа. Бидејќи треба Отецот да живее со сета ваша полнота, можете ако му го предадете животот на Исус и ако го разберете царскиот закон на љубов. Ти не зајди сонце, ти гледа многу исцелители. Полагаат раце, рипаат, врескаат, истеруваат демони. Знаете што? Немојте да положувате раце во името на Исус да си заминеш. Немојте да положувате раце преврзо на никого, пишено. Знаете зошто? Зашто ги истепаа синовите на оној служител кој сакаа да исцелуваат демони. Демоните ги истепаа. Вие сте слепи и глуви без Исус. Ако не се покаете во срцето, не можете да чекорите во овој свет. Јас се чудам како луѓето живеат без Исус во овој свет кој го владее сатаната. Како се борат со нешто. Мојот народ македонски се бори, а не разбира дека борбата, битката е на Исус. Не можете да го победите сатаната кој го владе овој свет, бидејќи вие не го гледате. Тој е духовен, вие сте телесни и не разбирате ништо. И на зајдисонце сите што има болни од разни болести ги доведуваа кај него на зајдисонце.
пред крајот. А тој, положувајќи раце над секого од нив, ги исцелуваше. Значи, кога ќе падне човек болен, тогаш му текнува за Исус. На Зедисон се му текнува. И тој ги исцелува, ако повикаш кон него, ќе те исцели од болеста. Но потоа треба да поминеш, да се преобразиш, да се усовршиш во љубовта. Да се усовршиш во љубовта. Те сакам, Господи Исусе Христе. Кога се раздени, а тој забрануваше, ти си од мнозина излегуваат демони со викање. Значи, демоните разговараат. Една молитва на демонот се сврти, почна да вика. Значи, тој човекот добива облик, сака да те касне, да те гризне физички, да те ти се заколам, ке те проколам, ке те убијам, ке ти убијам семејството. Замолкни во името на Исус. Крвта Исусова врз мене. Татко мој, во името на Исус, оган од небесата да изгори се што не е од Бог, во името на Исус. По секој од вас кој ќе речете Исусе, прости ми, те сакам, дојди во моето срце. Амин. И делуваат демони со викање и велеа, ти си Христос, син Божји. А тој забрануваше и не им дозволуваше да кажуваат дека знаат дека е тој Христос, помазаник, Месија испратен. Кога се раздени, тој излезе, кога се раздени. Значи, наскоро настапува ноќ, кога не ќе може никој да работи. Го памтите тој стих? Ноќ, кога се раздени. Тој излезе и отиде на осамено место. На осамено место. Зошто дојдам јас овде во гората 700 денови сам и се молам? На осамено место, а луѓето го бараа, па кога дојдоа кај него, го задржуваат да не си оди од нив. Исус треба да го задржиш во срцето, да не си оди од тебе. Исусе, остани. Да ти покаже, кога не можеш да решиш некој проблем со некој што вика на тебе, повлечи се назад и речи, Исусе, дај ми љубов. Испрати љубов кон сите. Биди љубов. Биди Исус. Усоврши се во љубовта. Тој им рече и на другите градови треба да им ја објавам радосната вест за Царството Божјо. Нагоре Царство Божјо кое е вечно, овде сте врзани привремено. Сте се врзали се мачите сатаната, ве се како пченица без Исус. Ве изнасилува едни против други да се мразите, да се пизмите, да влезете во сатански круг. Значи, и на другите градови треба да им ја објавам радосната вест за Царството Божјо, за тоа, зашто за тоа сум пратен. Пратеник на земјата, вистински негови представници, пратен си да ловиш луѓе, да му служиш на Исус, кој му викано, оди во бањата Силоан, изми се, што значи пратен. И тој се измива и се очисти, го знаете, тој случај во Светото Писмо. И проповедаше по синагогите, галилејски. Еднаш кога народот се притискаше кон него за да го чуе Словото Божјо, Слово Божјо, Божјо Слово, Бог во дух, не во тело, не со човечка мудрост. Тој стоеше покрај Генисаретското езеро и виде два корава што стоеа покрај езерото, а рибарите беа излегле од нив и ги плавеа мрежите. Тој влезе во еден од корабите кој беше во Симон. Симоне, синко, да го избереш Исус и да се спасиш. Немаш многу време. Па го замоли да отплови малку од брегот, па седне и почна да ги поучува народот од коработ. Коработ сте вие. Коработ, во кој вашата душа е телото. А што он престана да говори, му рече на Симон, заплови кон длабочините, кон длабочините, кон духовниот, кон натрешноста твоја. И фрлете ги мрежите свој за лов. Од десната страна. Но Симон му одговори и рече, учителе, цела ноќ се трудевме и ништо не уловивме. Зашто ноќ? Кој од идење не се сопиња. Оти наскоро насапува ноќ, кога не ке може никој да работи. Ноќа. Но по твојот збор, како действува Исусов слуга? Добиваш збор, оди таму, направи ова, еве сум Исуса. Оди кај соседот, помоли се. Помоли се за тој, за семејството на колегата што почина. Се молам Исусе, помоли се за семејството на таа девојка, актерката, се молам Исусе. Еве сум Исусе, но по твојот збор ќе ја фрлам мрежата. Ние сме ловци на луѓе, овде е борба за души. Благата вест, значи пратен сум за објавам радосната вест за Царството Божјо. Исус ја победи смртта, не плачете, не се врзувајте за овој свет. Љубете се едни со други. И што го направија тоа мрежата? Уловија толку големо количество риба, што дури и мрежата им се кинеше. Не ја што сакам, твојата воља, Исусе. И им дадоа знак на другарите што беа во другиот корав да дојдат и да им помогнат. И тие дојдоа и ги наполнија двата корава така што почнаа да тонат.
Ако го виде тоа Симон Петар падна пред нозете Исусови и му рече: Пазете го овој момент. Симон наречен Петар Карпа. Оди си од мене, Господе. Зашто сум грешен човек? Имав еден случај, добар човек, интелектуалец, добра душа. Пиеше. Падна последнаш, падна втор пат. Имав можности повеќе пати, слава му на Исуса. Неговото семејство не пушташе никој кај него, само мене ме пушта. Неколку пати го носев да се покае за Исус. Тој ми рече: Многу сум грешен, како исто Петар. Господи, зашто сум грешен? Јас му реков: Исус им простува на сите. Отецот му прости на Давид, кој спиеше со жената на Урија, го уби Урија, потоа му го зема синот, но потоа од него излезе Исус. И тој прифати на крајот: Слава ти, Исусе, се надевам дека си во Божјото царство, брате мој. Исус знае, во тело или без тело, јас само сеам, а тој жне. Зашто него и сите што беа со него, сите што беа со него, ги беше обзел страф. Кога ќе се појави духот и Божјото чудо, ти не си повеќе истиот човек. Се чудам како луѓето толку едноставно, Господ ми рече ова, Господ ми рече она, пророкуваат, исцелуваат. Луѓе, еј човеку, вие сте слепи, не гледате без Исус. Ги беше обзел страф од ловот на рибите што ги лови, исто така и Јаков и Јован, синовите Заведеви, кои му беа другари на Симон. И му рече Исус на Симон: Симоне, не плаши се, од сега ќе ловиш луѓе. Кога ги извлекоа двата кораба на суво, оставија се и тргнаа по него. Остави се, се ова што те замајува. Не значи комплетно да го оставиш, да продаеш, да разможе би. Но тргни по него. Тргни по Исус. Постапувај како Исус, диши како Исус, мисли како Исус, зборувај со слово, со власт и сила како Исус, љуби ги сите како Исус, љуби во својот ближен како себе си, брате и пријателе, зашто така се врви по тесната патека Исусова. А кога беше Исус во еден град, ете човек сиот лепрозен, штом го виде Исуса, падна ничком молејки се. Значи, падјаш ничком и се молиш. Тоа е приказната. И му рече: Господи, ако сакаш, можеш да ме очистиш. Исус, подавајќи ја раката, го допре и рече: Сакам, очисти се. И веднаш лепрата отиде од него. Падна ничком, молејки се. Така се застанува пред Исус. Падна ничком, молејки се: Исусе, не можам сам, помогни ми. И тој му заповеда никому да не кажува, туку оди и покажи се на свештеникот и принеси дар за очистувањето твое, како што одредил Мојсеј. Тие ги имаат Мојсеј и пророците, ним за сведо, што не уште повеќе се разнесе глас за него. И многу народ доаѓаше да го слуша и да се излекуваат преку него од своите болести, да се покајат во срцето. Падна ничком молејки се, да се покајат во срцето, тоа да ги исцелам. Преку него од своите болести. Болестите се аларм. А тој се повлекуваше во пустината и се молеше: Татко мој, не јас како што сакам, нека биде твојата воја и за мене, за сите мои близки, за сите луѓе околу мене, за мојот народ, за твојот народ. Еден ден додека тој поучуваше, седеа таму фарисеи и законоучители кои го распна. Кои закони, кои фарисеи се тие, кои беа дошли од сите села на Галилеја и Јудеја и од Ерусалим, а тој имаше сила Господова да лекува. Кога имаш сила Господова, тоа се отчитува. Не ти што сакаш, крени раце, моли се, викај, урлај, па праќаат милиција таму на една молитвена терапија. Па им земаш пари на луѓето, пак се враќа болеста. Бесплатно добивте. Бесплатно дававте. Давајте, раздавајте. Поблажено е да се дава, отколку да се прима. Исус ќе суди на сите, се што ми треба е мој твојата преградка. Прости ми он. Тој имаше сила Господова да лекува. И ете, некој донесува на постел еден човек што беше фатен.
се обидува да го внесат и положат пред него, па бидејќи не најдоа од каде да го внесат поради народот собран за да се исцели, се качија на куќата преку покривот, го спуштија со се постела насреде пред Исус. А тој што ми ја виде верата нивна, му рече: Човеку, ти се простуваат гревовите твои. Тогаш книжниците и фарисеите почнаат да размислуваат во себе и да велат: кој е овој што хули на Бога, кој може да простува гревови освен единиот Бог? Да, ама вие имавте во Стариот Завет другари, фарисеи, садукеи, писмознанци, дека ќе дојде Месија наречен Христос, Исус, Божја помош, помазаник, а вие не го познавте. Дојде кај своите и своите не го познавте, не ги познававте в писмата. Кој може да простува гревови освен единиот Бог? Во Новиот Завет вели: кому вие ќе му простите, јас ќе му ги простам. Суштината за да простиш, да се одврзаш, тебе да не ти биде судено. А Исус, кога ги разбра нивните помисли, ми одговори и рече: што размислувате во срцата своји? Вистина, човек кога ќе види што размислува кон другите, колку нелјубов има, страв, што има внатре во него, што е полесно да се каже: ти се простуваат гревовите твои, бумбар, дека ги името на Исус, ти се простуваат гревовите твои. Или да кажам: стани и оди. Стани, земи си ја, но за да знаете дека Синот човечки има власт на земјата да ги простува гревовите, му рече на фатениот: тебе ти велам, стани, земи си ја постелата и оди си дома. И речи: Исусе, прости ми, падни ничко ми, молејки се. И тој веднаш стана пред нив, си го зеде она на која лежеше, па си отиде дома, славејки го Бога, славејки го. Славата е негова, на Отецот и неговиот Син Исус. Ужас ги обзеде сите и го славеа Бога од страв. Па исполнети со страв говореа: чудни работи видовме денес. Со очи ке гледат и нема да видите, со уши ке слушат и нема да чуете, па со срцето да се покајат, да ги исцелам, па да ги исцелам. Потоа излез Исус и виде еден цареник по име Леви, Матеј, кој седеше во царинерницата и му рече: врви по мене. Така ви вели на сите: врви по мене. Љуби го својот ближен како себе си. Тоа е Исусовиот пат. Тој остави се, стана и тргна по него. Остави се, човеку, што е ова овде? Остави се земно и врви по мене. И во својот дом Леви му приготви голема гозба. Таму имаше многу цариници и други што седеа на трпезата со нив. Книжниците нивни и фарисеите негодуваа против него. И им говореа на учениците негови: зошто со цариници и грешници јадете и пиете, а зошто јадете и пиете со тие? Исус им одговори и им рече: не судете за да не бидете судени. Ова не е. Та интересно е, кој си ти што осудуваш тук слуга, човеку? Тој пред својот господар паѓа или стои? Исус им одговори: здравите немаат потреба од лекар, а болните. Не сум дошол да ги повикам праведниците на покаяние, туку грешниците. Тоа се однесува и на тебе, брате и пријателе. А тие му рекоа: зошто учениците Јованови постат често и се молат како и фарисејските, а твоите јадат и пијат? Аха, те фативме. Зошто ти велиш вака, правиш така? Зошто не одиш во таа црква? Па затоа што Син Божји е оној кој го води Духот Божји. Ако ја води Духот Божји, ке знаете зошто. Што црквата не е градба. Црквата се двајца собрани во Исусово име. Во Исусово, не во наше, не во деноминација, не во национални цркви, не во религиски обредни, доктринарни, каде што е погребан Исус, каменот на гробот не е тргнат се уште. Ние зборуваме за живо слово. Твоите јадат и пијат, а? Пиете и јадете. Имаме средби, се молиме со една група и пиеме и јадеме на крајот. Понекогаш и вино пиеме. Оти овде пишува, не пи само вода, туку помалку и вино, во Тимотеј.
Тој им рече, зар можете да ги натерате сватовите да постат додека е сонив младоженецот? Исусе сонив, тие јадат и пијат, кога тој ќе замине, ќе постат. Ќе дојдат дни кога ќе се оддели од нив младоженецот и тогаш во тие дни ќе постат и вие ќе постите. И јас постам еден ден. Да се подсетам дека сум зависен од Бог, дека не сум зависен од храна, дека не сум од овој свет, дека сум тука привремено. Дека сакам да заминам, да умрам и да си заминам кај Исус, но подобро е за вас да останам, како што вели апостолот Павле. Им ја каже и оваа парабола, парабола, парабола. Никој не пришива на стара облека крпа одсечена од нова облека. Старото, новото. Стар завет, нов завет. Старозаветно 10 Божји заповеди, Исус, крвта Исусова. Зашто и новата ќе се отпара, на старата не и прилега нова крпа. Приказни. Ако не ги разберете во дух, ќе си мислите, ќе ги раскажувате, ќе ги цртате, ќе ги пеете. Но нема да ги живеете, треба да ги живеете. Треба да љубите. Да бидеш Исусов, значи да љубиш се, сите, едните и другите, дрвијата, птиците, земјата, се. Да љубиш како Исус што ги љубеше сите. И да им сведочиш за Царството Божие. Имаш едно куче овде, една кучка. Ногата ѝ беше скршена. Значи јас, бидејќи седам доста време сам во планинава, нези одборувам за Исус. Еден ден, ако станеш човек, ако дојдеш во можност, Исус те сака. Ногата ѝ беше скршена. И јас само реков, во името на Исус биди исцелена. По 2-3 часа се врати и газеше на ногата. Слава ти, Господи Исусе Христе. Значи, зборуваме за слово со власт и сила кој го дава Исус, не јас. Јас сум само сад за свечена или за обична употреба, како што сака Господ. Не како што сакам јас, татко мој. Чашата е горка, но ќе ја испијам зашто знаеш ти што е најдобро за мене, за секого од вас знае што е најдобро. А ти мислиш дека знаеш што е најдобро. Јадеш од дрвото на познанието на доброто и злото, како Адам и Ева, и си изгонет од рајот и си смртен. И земјата ќе ти дава плод тешко, потоа Каин го уби Авела, потоа предходно вавилонците градеа кула, повисоко да се искачат, потоа сатаната сакаше највисоко да се искачи. Славата е на Исус. Никој не налива ново вино. Аха, пиете вино. Во стари мевови. Зашто новото вино ќе ги расцепи мевовите. Исусовото вино. А тоа ќе истече. Да го видат сите и мевовите ќе се упропастат. Зашто завесата е распукната на две. Нема повеќе тајни. Тајни нема. Тајната криена со векови дека Исус живее во тебе. Треба да го повикаш. Да го разбудиш пламенот на љубовта, да разгори се што не е од тебе, да избрка се од тебе, завис, љубомора, омраза, не љубов, сребролјубие. Членовите на бродот, на куќата, на твоето тело, а ти си душа и дух, во која е вдакнат дух, и треба да се вратиш во Божиото царство, во царството на љубовта, во откај Отецот на духовите, кој е љубов, љубов. Туку ново вино треба да се става во нови мевови, па така ќе се зачуваат и обете. Батеријата е прекрај, издржи уште малку. И никој, откако пиел старо вино, нема веднаш да побара ново, зашто вели, старото е подобро. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Ти благодарам што овој ден беше во моето срце. Ти благословувам во името на Исус сите оние што ќе речат, те сакаме, Господи Исусе Христе, ти предавам се што имам. Клекна на колена, падна на колена, молејки се, прости ми, Господи Исусе Христе, им простувам на сите, никого не осудувам, ги љубам сите, прифаќам се што е од Тебе, се што не е од Тебе, не прифаќам. И со радост, радоста да ми биде полна, се покајувам за секој греф, оставам се во Твоите раце, мир вам. До Божиот Царство Небесно, Исус те љуби. Клекни на колена, молејки се, и повикај го, да дојде да живее во Твоето срце. Амин. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Мир вам и исцелување за сите што ќе речете, те сакам. Исусе, дојди во моето срце и помогни ни. Дојди по Македонија и помогни ни по тоа видение. Ние веднаш тргнавме, зашто разбравме дека Господ не повикал там долу Македонија да го шириме светот Евангелие. Се што ми треба е твојата преградка,
Прости ми, Отче, грешев пред Тебе и пред небото. Амин. Соврши се, да любиш ближни, спреми се, мой чеда, сте во любов родени. Сине мой, я статко, небесен сум твой. Сине мой, сине мой, я статко, небесен сум твой. Да чекориш во любовта, да любиш како Исуса, да простуваш и не осудуваш. Сине мой, сине мой, я статко, небесен сум твой. Сине мой, сине мой, я статко, небесен сум твой. Крвта твоя се пролеја на крстот, завет остави, облечи.